Министерството за внатрешни работи и девизниот инспектор ќе ги зачестат контролите против ченчерите на струмичките улици, најави Ѓорѓи Аризанов од локалниот совет за превенција кој денеска заседаваше на повеќе теми. Како што кажа, повторно било отворено прашањето за лицата кои на улица вршат купопродажба на девизи, за што реагирале регистрираните менувачници и банки кои имаат добиено дозвола од Народна банка. Според Аризанов, ченчерите од страна на девизен инспектор веќе добиле опомени и предупредувања, но сега ќе започнат и со поригорозни мерки во акција со Министерството за внатрешни работи. Ние минатата година, значи 2022, на почетокот два пати беше ставена на дневен ред и разгледувана во месец, мислам дека беа тоа месеците март и април. Сега е повторно ставена под точка разно и донесен е конкретен заклучок, значи во взаемна акција со МВР, секторот за внатрешни работи од Струмица и девизен инспектор. Еднаш девизниот инспектор е бил на терен, има констатирано тие инспекцијски мерки согласно нашите закони, начело на превенција, начело на опомена, начело на благ прекршок, меѓутоа очигледно е дека овој проблем не е решен, значи ќе се превземат дополнителни и поригорозни мерки да тоа биде спречено, значи да нема девизен ченч или нелегален ченч на улица, туку тоа да се извршува, се знае каде тоа треба да се извршува, тоа се извршува или во банка или во менувачница која што има одредени нормативи и стандарди од страна на Народна банка на Република Северна Македонија. Според добро упатените во Струмица на црно работат околу 30 на ченчери, односно лица кои вршат купопродажба на девизи. Тие најчесто се сконцентрирани во центарот на градот на двете страни од булеварот Маршал Тито.